Почистењето на поголем број проблематични локации во градот, а на кои граѓаните не се откажуваат од своите лоши навики, отпадот да го фрлат на места кои немаат таква намена, вработените од работната единица Чистота при јавното претпријатие за комунални дејности Комуналец денеска започнаа со чистење на дворната површина и просторот околу спортската сала Парк во Струмица. Со чистењето учествуваа повеќе вработени кои ја косат тревата, го собираат расфрланиот разновиден отпад, метал, а ги средуваат и дрвјата кои се наоѓаат на овој простор. Од јавното комунално претпријатие Комуналец и денеска апелира до граѓаните да не создаваат диви депонии, туку да го користат бесплатниот телефонски број на општинскиот сервис Систем 48, 0800 148 48, но и телефонскиот број на Комуналец, за да пријават кога имаат насобран отпад во своите домаќинства, за да може истиот со возила на претпријатието навремено да биде подигнат. Овој апел посебно се однесува на жителите околу улицата Ѓорѓи Василев, кои во континуитет на исто место создаваат дива депонија по секое подигање на отпадот од вработените на Комуналец. Последниот отпад е фрлен по само 48 часа од неговото подигање од вработените во Комуналец.